Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Добро вечер, почитувани, и добродојдовте на 12.12.2025 во декемвриското издание Гласот на народот Слободан Томич. Убава брека, 12.12. Ќе зборуваме за најжешките три прашања во државата. Падот на јавниот обвинител Љупчо Коцевски, манипулациите со мигрантскиот страв и новиот политички земјотрес, протестот за поранешните команданти на ОВК, кој доби поддршка од ОИ, па дури и Изет Меджити, иако тој се уште не се изјасни дали лично ќе присуствува. Ова е една мала забелешка, бидејќи од ова место вистина го поздравувам господинот Изет Меджити и велам дека да се држи по овој курс, со оглед дека со еден збор навистина го испрати во една политичка или дефинитивна пензија Али Ахмети, кој заслужил да оди после многу грешки и катастрофи што направи заедно со неговиот камарат Зоран Заев и таа булумента, народна забелешка, не е тоа моја. И дојдовме до ова дереđe да го слушаме неговиот облак или неговата сенка, Венко Филипче, кој вчера, почитувани, повикам на еден бунт. И ја велам дали функционира, зато го спомнав господинот Љупчо Коцевски, ако се институции на системот веднаш треба да реагираат според уставот, според кривичниот закон, тоа е голема повреда на кривичниот закон и уставот. Значи треба институциите да превземат мерки. Зошто? Ние сме изгорени. Зошто сме изгорени? Од колор револуцијата, обоената револуција што се случи 2016 по директива на меѓународната заедница која се по вампири, лабока држава, новинарска забелешка и фактичка забелешка, и видовме дека заминал за Лондон или каде би, не знам дали беше повторна пијачка со другар Музаев во Дубај, а да им пее на увце Хари Джиновиќ, но зборот ми е дека конечно добиле порака да превземат иницијативи, да го направат не Преспа 2, туку Дојран 3. Зошто имам први, втори, трети. Но нема да им успе, бидејќи премиерот на Република Македонија, ви кажав дека и вечерва, му давам поддршка, безрезервна се до мигот, а не гледам дека прави кривини, бидејќи мудар и знае како да се однесува во политиката. Еве видовме денеска излезе мојата нова колумна, тоа е дека американската влада, односно Вашингтон, процуриле, што викат србите, или провејуваа информација од Daily News и News One, тако се викат таа два наслова, во кои има стратегија. Американците сакат да вовлечат во американскиот корпус 4 држави, кои не сакат да се подчинат на бирократијата на Брисел. Тоа е Австрија, тоа е Италија, тоа е Унгарија и тоа е Полска. Словачка, Полска без Италија. Да, со тоа што Вишеградската група, да, со оглед дека тоа е многу силен аргумент што за тоа стојат и државниот секретар, со оглед дека тука нашиот премиер, ја сигурен сум почитувани, знае што прави и го има вистинскиот курс. А господинот Венко Филипче, и уште еднаш ќе замолам институциите на системот не да седат во сенка, туку веќе да активираат. Видовме што значи шарена револуција. Да повикаш студенти и сите да се вклучат на бунт, тоа е антидржавни артикулации. Не се работи за демократија. Значи, се случува истата ситуација, мигрантска кобајаги криза, а видовте дека германците и му се спротиставија на стамер, дека секакви мигранти во Македонија може да ја дестабилизираат не само Балканот и Европа. Затоа почитувани вечера ги поканив моите автентични и најсилни соговорници, кои секој ќе ми заведи, јас со љубов го кажувам, тоа е Сотир Костов, аналитичар, добро вечер и добродојдовте. Љубомир Ѓурчевски, аналитичар, добро вечер и добродојдовте. Драги господа,
Еве, тоа беше мојот воведен збор. Само че ве поздравам од мојата екипа која е со нас. Кристина Томич, мојот главен продуцент и дизајнер на оваа емисија, и Ивана Алексовска, главен инженер во техничко водство. Ивана, одиме со еден джингл и се враќаме во студиото официјално да го почнеме нашиот вечерашен програм. Клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Да, драги мои, имаме и два прилога кои ќе и коментираат вашите соговорници и мои почитувани соговорници. Одиме, рековме, тие три формата. За и околу оставката или, да речем, разрешувањето на господинот Љупчо Коцевски, државен јавен обвинител, кој повеќе пати беше повикан од власта да се смени со еден збор. Добронамерно, знаете, у фудбалот, жут картон, уште еден жут картон, на крај го добиваш црвениот. Меѓутоа, кај господинот Љупчо Коцевски, дали далтонистен и не ги знае боите, никако не му текнува. Народот поставува, народот отповикува. Затоа моите почитувани гости ќе ги прашам во првиот дел Падот на Коцевски, кој го создаде Љупчо Коцевски. Одиме со вас како јавен обвинител и вие. Бивши поранешен, многу. Многу. Кој го создаде? Го создаде поранешната власт за да се мадуи, за да покрие криминал од високо ниво во владините институции, да покрие корупција, непотизам, кронизам, да покрие поврзаност на дел од властите со организираниот криминал, со подземјето македонско и мафијата, и не само македонска, кои заедно го прават организираниот криминал, и да бидам искрен, тој успеа во немала мера. Ако правиме една не површна, туку длабинска анализа на неговото работење, да бидам искрен, мал е периодот, ама и не е така мал. Година и кусур. Ќе видиме дека тој нема никаква лична иницијатива за гонење на криминал, прво по екс официо или популарно речено, допрен глас. Нула. Им се обраќа на градоначалници, на лидери на партии, кога ќе откријат некоја индиција или некоја основи за сомневање, кој треба да прерасне во основано сомневање. Па пратете вие кривична пријава, допис, ние ќе видиме. Не. Обвинителот е со највисок ранг, да не речем генерал, за гонење на кривични дела и сторители на кривични дела. Не треба никого да чека. Тој треба да организира така јавната обвинителска организација, а имаме добра поставеност, организиран криминал, републичко, висши обвинителства, општински, основни, особено Скопското е големо, има таму потенцијал и покри сите критики, и да гонат. Не го направи тоа. Зошто не го направи тоа? Моја предпоставка, ама верувам дека е во најголема мера точна, примопредавањето со Јовевски му беше многу интересно. Во последниот ден Јовевски дава, ние велиме, од старата гарда, резолуција јавно-обвинителска, за тој предмет са јовците, ги знаеме колку се 10 на 11 на број, начело со Катица, да не се гонат за проневерени 4,6 милиони евра. Тоа се кажува. Значи, ти не сакаш да си ги прочистиш редовите, да видиш колку ти се коруптивни обвинителите, не сите. Еден мал определен дел. Согласно. Кога ти тоа не го правиш, ти ја уништува својата организација. И го одземаш интегритетот, и ја одземаш моќта, бидејќи публикумот вака вели, чекај бе, абе они не може да се ги исчистат редовите нивни,
па ќе гонат криминалци. Од тие причини, тој човек за мене не го положи испитот. Тој човек многу сака да коментира политички изјави, обвинител никој пат не коментира политички изјави. И тој човек до давањето, поточно не давањето договор во собрание, и така можам да зборам за него, сум бил некој пат во младоста во таа организација, ама кога органот што те бира, највисокиот законодавен храм, Собранието на Република Македонија, ќе ти изгласа недоверба, ако во тебе соби има малку етика, ако во тебе има малку морал, ако во тебе има малку принципи, ако ти ги знаеш нормите, стандардите правни, ако ги знаеш основните начела на правото, владењето на правото, најконкретно за него, за кривичната постапка и за казе, треба достоинствено, или да и се обратиш на јавноста, или да напишеш писмо, сообщение, или во собранието да побараш да се обратиш и да речеш: Господа, ви благодарам. До сега имав доверба од вас, од денес ја немам таа доверба и јас ќе се повлечам. Времето ќе покаже дали сум јас во правото, и тој цело време зборува дека честно, дисциплинирано, одговорно врши задачата, а ваму ни цвета нам корупцијата која треба да гони и криминалот и организираниот криминал, или пак ќе го потврди дека бил добар. Тој тоа не го направи, истото важи и за членовите на судскиот совет, и ја тука завршувам, не му давам подршка, само да подсетам. Наназад неколку месеци, во неколку продолженија, во Курелин ги направив неубавите ликови на обвинителите од СЈО и на Коцевски. Почнав повторно сега со Русковска и Кацарска. Во следната недела ќе ми е Коцевски, ама претходно ќе го нацртаме личност, карактер и обвинител Јовевски, бидејќи тој се е континуитет на Јовевски. Ти благодарам. Благодарам. Господин Ѓушевски, дали тој беше обвинител или политички чувар на СДСМ Самојдуи? А можете и со претходното да споите. Дозволете, ова што го коментира Добро. господинот Костов, значи се е суштината на она што викаме кој го инсталираше. Кој го создаде? Кој го инсталираше, кој го инсталираше, Така. кој го и со која цел. Така. Целта на неговата инсталација не беше да се постигнат резултати во јавното обвинителство во борбата против криминалот, негово процесуирање пред надлежните судови, затоа што, нели, тоа одамна сме равчистиле сите во делот на правото, дека јавното обвинителство не е судска власт, него е странка во постапката, и он беше наменски донесен да го заштитит криминалот и корупцијата на политичките елити кои што го рушеа уставниот поредок на Република Македонија и да овозможи заштита на сите оние кои што процесуираа политички кривични дела, односно политички прогон, вклучително и 27 април 2017 година. Зошто ова го викам? Господинот Костов ги кажа корените. Корените се специјалното јавно обвинителство. Но јас на тие корени само ќе го додадам главниот корен, најдлабокиот. Тоа е вон уставна категорија. Значи тоа специјално јавно обвинителство. Диво месо. Диво месо, кое што диво месо го растури кривично правниот систем во делот на, што викаме, откривање и процесуирање на кривичните дела од сите области, ако сакате, од најситните кривични дела, па до најтешките форми на организиран криминал. При тоа, тој имаше за цел да спроведи постапка на инсталација во оделот за организиран криминал, каде што префрли позамашен број на обвинители од тоа специјално јавно обвинителство, и она што господинот Костов го кажа за Скопското јавно обвинителство, значи тоа се обвинителства со проширена надлежност за кривични дела за кои што е предвидена и доживотен затвор. Значи не се тоа основните јавни обвинителства на малите општини, на малите судови, каде што го донесе господинот Бубески, Гаврил Бубески, се со цел да се заштитат
точно исплатените 4,3 милиони евра како паушали и награди на специјалните јавни обвинители на штета, а при тоа да не се побарат ни грам одговорност за резултатите од нивното работење. Од работењето на сите тие специјални јавни обвинители. Тоа е, значи, најголемиот греф според мене. И вториот дел, за кој што е најголем греф, е енормниот број на предмети кои што не се процесуирани, а предистражните действија и истрагите се завршени. Јас често пати знам да го спомнам првиот дел од аферата Крмзов, оние 6, и нешто милиони евра кои што беа готов, значи како предистражни действија во форма на кривична пријава му беа доставени на јавното обвинителство во септември месец. Струмичанецот, така? Да, 2024, но таму е директно инволвирано семејството Заеви. Значи, во тој поврат на ДДВ, фиктивен поврат, каде што достигна тој фиктивен поврат од 93 милиони евра на фиктивни фирми, на косовари, така натака, но викаме првите каде што требаше веднаш да биде изречена мерка притвор и да се отпочне постапката за да се расветлат сето тоа. Вториот дел од тој предмет, до тие 93 милиони евра, кој што се заврши некаде пред изборите, значи пред изборите некаде во март месец 2025 година, се уште не е процесуиран, и јас често пати, нели, тамо кажувам дека дел од политичките елити, во кој што е и господјата Сања Лукареска, нели, директорката на управата за јавни приходи, не може тоа да глумит невинасче, дека во делот на повратот на ДДВ на тие 93 милиони евра ги презела сите потребни действија. Господа, за да извршите поврат на ДДВ од 1000 евра, задолжителна е контрола од инспектори од управа за јавни приходи да го видат основот по кој што сте се секнале со право на поврат на тоа ДДВ. Значи, кога ќе видите изгора на тоа, сите овие процесуирани предмети, меѓу кои што и Кочанскиот предмет сме го коментирале, и таму има многу слабости во делот на истрагата и во делот на обвинителниот акт, каде што, значи, како големи гревови на господинот Коцевски, кој што е наменски донесен. Јас се сеќавам на една изјава на еден обвинител кој што лично на господинот Бранко Црвенковски му кажа, тој е господинот Прчевски, ако ви текнат, кога му кажа нема да најдете ваква будала да постапува по политичките. Јас сум последната. Да, јас така некако беше, да ми простит господинот Прчевски што го спомнуваме, но нека му земја мирна му душа. Нека му е лесна земја, нека му е мирна душата, ама изгледат имало и поголеми од него, кои што се нафатиле да спроведуваат политика, да се впуштаат во политички коментари, што воопшто не е надлежност на јавното обвинителство и така натака. И мислам дека со целата таа слика, господинот Коцевски, ние и последниот пат кога бевме заедно со господинот Костов во овој медиум, и тогаш кажавме дека најдобро за него е она што Костов го спомна, дека тој требаше од морални и етички причини со моментот на изгласување на недоверба во собранието да си поднеси оставка, да не немачи сите, целокупната јавност, државата, и да има еден достоен почит на избраните парламентарци, затоа што тие се представници на народот, гласот на народот. Не се лажеме. Ете, тоа е тоа што во сака подкрепа на кажаното, уште една афера ќе спомнам многу индикативна, како Крмзов. Имав прилика да промовирам книгата на почитуваниот Маневски за пасошите на басовите на наркокартелите. Луѓе. Таму има толку податоци за кривични дела. Таму има толку податоци страотни. Ние сме биле швајцарско селење како држава. Полицијата наместо да не брани, ги викала овде, ги примала и давала пасоши. Зошто бе овој обвинител Можам ли една ја поведе таа Само една постапка? запирка. Викат србите, да веќе преведам, врзи го конјот кај што газдата ќе ти каже. Дали министерот е тој што врши или Зоран Заев? Дозволи. Ниту министерот, ниту Зоран Заев, ниту никој. Членот 308 од кривичниот закон, во делот на кривичните дела од главата 28 против уставното уредување, каде што викаме нарушување на независноста на државата, и викаме тој што ќе ја доведи Република Македонија во починета состојба према други странски држави или корпорации, ќе се казни со казна најмалку 5 години. Значи тоа се тие кривични дела против уставното уредување.
со издавањето на пасошите на организираните криминални групи, меѓу кои што беа, значи, најголемите светски дилери, не Деја да ми наредујат, не Ција да ми наредујат, Свети Господ да ми наредујат, не издавам, затоа што јас ќе си ја подсенам државата кога наш граѓанин сега оди... Не е докажано дали го подржувале овој пат. Не е докажано. Дозволи. Зошто јас на тамошниот дел од нашиот разговор, на тамошниот дел ќе фрлам некои основани сомненија по однос на ова господа која што сакаме да ја искоментираме, зошто досега во година и пол никој не се дрзна да води истраги за најтешките форми на криминал, меѓу кои што е и ова. Од типот на велепредавство, од типот на подпишување на капитулација со сите штетни договори, значи против Заев, против Филипче и против сите оние 81 пратеник кои што гласа за тоа што уставот и законот. Ја, колега, имам информации дека нешто се работи, ама не во обвинителството, во полицијата. Ама треба обвинителот да води. Точно тоа. Да излезе пред јавноста, да ја смири. Кој ја валоризират работата на полицијата? Работата на полицијата и на разузнавачките служби и на Агенцијата за национална безбедност треба да ја валоризират јавниот обвинител. Со обвинителен акт, а судот со пресуда. Ја само нешто да кажам. Ќе цитирам некој што цитирал, извини Томичу, извини. Онаму каде што правдата молчи, таму тиранијата зборува. Ова е од Фридрих Ниче, ама во една прекрасна колумна нашиот Фридрих Ниче, господинот Томич, се ни кажал за ова. Се ни кажал. Така. Толку од мене извини. Значи, во тој дел, затоа реков после кога ќе ги коментираме, само да дозавршам за Така. И уставот и законот рекол имунитет во собрание на говорница за кривични дела до 5 години, но не и над 5. Да не се лажиме. Сега, нашите пријатели од пријателските држави од странство се уште водат силна кампања како да ги заштитат овие кои што завршија највалканата работа. Мислам нема да успеат. Јас сум оптимист. Јас мислам дека нема да успеат. Прават обструкции, закочуват. Зошто нема после кој ќе дојдеме за да зборуваме за мигрантите, ама сега само ќе фрлам топка. Има една прекрасна книга, викат вака: Интересите на Велика Британија и Германија меѓу двете светски војни на Балканов. Тоа се дипломатски белешки. Најмериторниот документ. Така е. Значи најмериторниот. Таму има дипломатски белешки уште од пред Берлинскиот конгрес, уште пред 1870. Како беше она, кој го владее Балканот? Вртарската долина, Бисмарк, владее Европа и света, извини. И ден денеска, ова што се случува со негирањето и со аферите за британскиве мигранти, мирисат на тие разузнавачки податоци. Знаете, во разузнавањето многу тешко се менуваат ставови. Еднаш изградена надворешна политика со цврст изграден став. Зошто во една кого го користат во Македонија? Го користат кодошите. И некој во политиката. Во политиката. Од кого слушавме небулози? Ама не дозволи. Филипче е германската опција, заедно со Дуи, со фашистичкиот дел. Јас имам зборувано, господа, јас јавното обвинителство го имам 5 пати повикано, господа, отворете го кривичниот закон и видете го членот 407А. Па во членот 407А офатено е секој што го оправдуваат, величат фашизмот, геноцидни действија, воени злосторства и така натака, се е предвидена казна над 4 години затвор, што е во делот на организираниот криминал. Значи, ние овде имаме јавно мешетарење за величање на фашизмот. Вие гледате, имаме војна во Европа на таа основа, денацификација. Значи, тие фашистички сили се многу силни во либералното лоби. Но Жално е што во Полска се силни, во прибалтичките земји се силни, тук таму нешто ги има во Шведска и Данска и Холандија. А Бугарија? А Албанија? Ја веќе не зборувам за Ама не, дозволи. Сега да сум провокативен. А нема македонци во Бугарија? Па нема Бугарија. Ама тука е фашизмот. Во тоа е фашизмот и геноцидот. Тој цела нација не признаваат. Тој цел народ тамо не признаваат. Погледнете вие действијата по Косово.
Погледнете действијата во Хрватска, погледнете действијата во Албанија, во Македонија овде. Значи, тоа мене ме загрижува. И тука се сударот на интересите и затоа јас бев првиот експерт што го поздрави договорот, стратешкиот договор со Велика Британија. Фала Богу. Јас морам тука да Ајде. запиркам. Ајде. Со оглед дека вие спомнавте многу убави, благодарам како подпрашање. Јас навистина ја љубам да ја поздравам судиката Добрила Кацарска. Јас сум голем љубител на филмовите на Федерико Фелини. Не без никоја малициозност, верувајте ми. Али ми наликува и новинарска и човечка анализа дека госпоѓа Кацарска одговара во филмовите на Федерико Фелини во реалистичкиот дел. Госпоѓата Кацарска даде една изјава и верувајте ми, викам, дали е во манастир на искушение или сака да, верувам дека е во овој Божичен пост покајување и вели дека е чиста и честна и дека воопшто нема вина за случајот 27 април визови или версус случувањата во Вашингтон. Замислете, во Вашингтон има смртен случај. Во Скопје, каде се беше окториран, филмуван, направен македонци со 300 години у турско време, нема такви казни, таква псана. Ивана, одиме со господја Кацарска, господата ќе коментират. Под полна морална, материјална, кривична одговорност тврдам дека имало советување и гласање. И повторно ќе кажам, не знам која е таа игра со поротниците, затоа што тој вели дека имаат докази. Какви се тие докази кога постои записник за советување? Дали се прави фалсификат на записникот за советување? Пак ќе речам, дали некој им се заканува на поротниците да дадат лажни изјави? Дали некој ги уценува? Дали е нешто друго во прашање? Може да ми се закани кој сака и по живот. Може да ме разрешат. Може да ме поднесат не една, 101 кривична пријава. Знам колку честно, колку професионално сум ја извршувала таа работа како кривичен судија и сега во Уставниот суд. Со своја мисла, со свое знаење. Без никакви комуникации со политичари, без договори, преговори со политичари. Јас не пишувам пораки на мобилен телефон на ни еден политичар. Мене никој не може да ме види во седиште на политичка партија, затоа што никогаш не сум влегла во седиште на ниту една политичка партија. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Госпоѓа Кацарска, уште еднаш ќе верувате со секоја почит кон вас. Тоа е моја лична оценка за Федерико Фелини, како комплимент. А од друга страна, ова не знам како исповедание или што е, велите дека никош не сте разговарале. А знам, почув од луѓето во СДСМ дека награда добивте за 27 април да бидете уставен судија. Или тие што ја водат кадровската политика. Дефинитивно. Вас двајца ве замолувам. Повелајте. Можам ли обвинители? Ќе бидам малку пократок ја, од кои причини. Не сакам веќе ја многу да зборувам за Кацарска. Јас своето го кажав 17 година, 31 декември пред шутка, 22 август 2018 година пред судот, првиот ден на судењето, кога на тоа сонце добив прв пат висок притисок и до ден денеска го имам, ама не ми е жал. И кога ја напишав колумната 2018 година и ја репринтирав 2019, голем светски судски срамни привреди Кацарска со оваа маратонска пресуда. Ајде да не ги кажувам сега и колку страници и какви глупости се направени. И од пред 2 недели ја исцртав и како личност, и како карактер, и како судика во колумна во Курир. Значи, не сакам да се повторувам, а само вака ќе кажам. Кацарска ја мами македонската јавност, манипулира, и има еден збор кој тешко го изговарам за вакви личности, бидејќи сепак се тоа интелектуалци, високо позиционирани функционери и така натаму, ама лаже Кацарска.
Тоа дека не одела по штабови, да, може би не одела, ама најмалку пред двојца министри коленичела, за еден сум сигурен, да напредува и никако не напредувала. Икс години останала во истиот суд, што е малку чудно, да бидеме искрени. Не постои таа пирамида. Основен, виши, врховен, па дури после можеме да зборуваме за Уставен суд. Преку ноќ, сега тука малку ме фаќа нервозата, а ќе гледам да сум смирен, со 27 април, со драконски казни, со никакво обвинение, со малтретирање на сведоците, со малтретирање на адвокатите и казнување на адвокатите, со барање да се откажат од делот доказите и доказниот материјал, ни осуди, ни должни, ни криви 16 на македонци, без еден двојца патриоти од високо ниво, бидејќи таму си оние сведоците, знаете, кои другите што издадува 3 пати минува искази и така натаму, и преку ноќ отиде во Уставниот суд, во истата ноќ стана председател на Уставниот суд. Таа Кацарска е фатена од мене на Боки телевизијата, како кога ја праша за еден висок криминал на високи криминалци и бизнисмени, па јас, што да ви кажам, фамилија ми е. Таа изјава никој пат нема да ја заборавам. И преку таа изјава, со влијанието во Републичкото јавно обвинителство е створен затворскиот туризам, да ви кажам. И таа Кацарска нема никакво морално право да зборува дека е чиста, дека под морална, кривична и ваква одговорност. Председател, и тука завршувам, на Република Македонија Пендаровски кажа дека кривичното дело што го сториле не е терористичко загрозување на уставноста и на безбедност и уставниот поредок. Експерти, професори, теоретичари, практичари по кривично право. Ценетиот мој колега, вклучително, кој е најдециден, меѓу најдецидните, ајде да не испадне се фалиме еден со друг, кажа дека нивните кривични дела не се действие на извршување на кривичното дело дотично, што им ги натоварија, туку се некои други кривични дела. Учество во толпа, тепачка, нанесување телесни повреди, напад на вип личности и така натаму. Најтешкото е злоупотреба на службена положба, кај директорите, кај командниот кадар во МВР. И таа судика сега да ми морализира мене. Не, совете, молам, со индигнација ја веќе одвивам за неа, да зборам, ама морам, јавна, лично сум, аналитичен сум, морам да си го кажам своето. Завршив се Кацарска, да ти кажам, толку. Ама видете, таа со ова незино морализирање по медиумите, таа треба да е самата свесна, односно грижата на совест кај незе, проработила дебело, затоа што нека дојди, еве, јас ја повикувам на медиум, че ја отвориме целата пресуда, иако е на многу страници, на едно место да ми посочи доказ кој што укажува дека било кој од обвинетите сторил кривично дело уставно загрозување на уставниот поредок на Република Македонија со било кое действие, со еден доказ. Еден доказ. Значи, во таа постапка не се изведе ни еден доказ и нема ни еден доказ за кој што има елемент на ова кривично дело за кое што зборуваме. Таму има сосема други кривични дела за кои што сум зборувал со години тоа. Уште од првата анализа на обвинителниот акт со Душица Мрџа работевне, нека ми прости вашиот медиум на 24 вести, и тогаш кажав дека јавниот обвинител, пошто го коментирав на обвинителниот акт, че треба да покажи многу знаење, многу докази и така натака, да изведи за да го покажа. Да. Но тамо нема ни толку. И сега вие некој судија кој што со действија кои што не смеат да се случуваат на главните процеси, санкционирање, изнуда на докази, уцена на сведоци и така натака, да донесите вие таква пресуда и да прифатите нешто што нема ни еден елемент. Јас се согласувам.
пазете, има една вистина. Вие на старт во вашето прашање направивте паралела помеѓу она што се случи во Вашингтон околу превземањето на власта од Џо Бајден, господинот Џо Бајден од Трамп во првиот мандат и во Република Македонија. Таму имавме жртви, овде немавме ни жртви, ни ништо, ниту беше предизвикано страв, ниту насилство, ниту беше загрозен животот на било кој, нека не кажуваат, со било кое действие. Таму имавме едно загрозување на животот. Немаше општо опасно действие. Опасно действие со кое што значи се предизвикува згрозеност, страв, уплашеност и така, значи елементите на кривичното дело. Таму требаше да се изведат докази за секој поединачно кој со кој действие, кое дело или кој прекршок го стори. Она што јас често пати го кажувам како практичар, кога дојде обвинителот на лице место, Крсто Муковски ја отвори вратата, ама обвинителот требаше да ја затвори. И се што е внатре да биде легитимирано, распрашано, со првично зборам, првично во предистрага. Кој сте вие? Јас сум Ѓурчевски Љубомир, утврден идентитетот, и сите во најмала рака ќе одговара за прекршок учество во толпа која што го нарушила јавниот ред и мир. И тука ќе се завршеше целата работа. Ако сакаме да зборуваме за насилно рушење на уставниот поредок, ако сакаме... Тие внатре прави. Со действија, точно. Тие кои што... Делумно, не сите. Не, затоа треба да се докажат и нивните действија. Но, начинот на кој што се одвиваше седницата, вие кога имате седница, каде што течи седницата, значи не беше ни прекината ни ништо. Значи, заврши дента, утре продолжуваме по истата точка од дневниот ред. И вие тогаш да влезите и насила, спротивно на деловник, без доволно мнозинство, да постапите без записник. И Каде е записникот? Точно, без подпише некој? Никој не подпиша. И вие да инсталирате преседател на собрание кој што ќе спроведи против уставни измени. Има еден покајник, Мухич. Да. Зоват покајника, Добро, да знаете. да, види. А покајник се кај, не покојник. Да, се кај. Значи, тие што се кај. Ова е покајнич. Не сега, дозволи. И ако сакат господјата Кацарска, јас 1000 пати сум кажал, ајде да разговараме. По кој основ беше донесен законот за амнестија? Немој таму, не фаќи. Не. Катастрофа е. Да, катастрофа. Тоа е првата работа. И втората работа. Мене, како практичар во делот на кривичното право, сака да ме убеди дека не беа уценети 8 пратеници, па Крсто Муковски на градски стадион фарбаше по 10 евра квадрат, варосуваше. Што се лажиме? А ние ги знаеме сите постапки, каде е таа одговорност, па колку Обвинител на место и судија на место, за тој случај, после таква селективна амнестија го фрлат предметот и дека го работи некој друг. Во младоста сум направил нешто слично за помага. Ама пазете, законот му дозволува на јавниот обвинител таму каде што нема елементи на кривично дело да се откажи од постапката и да каже овде нема кривично. Тоа е штабски налог, да знаеш. И сега вие одеднаш некои излегуваат истото. Пазете, јас сум слушал моралистички говори од господјата Русковска. Да, мислам, тоа е човек ни да се смеет, ни да плачи. Ни да се смеет, ни да плачи. Но, тие го одработија онај дел од насилното рушење на уставниот поредок на Република Македонија, кој што му дадоа една форма на закон. На закон. И тоа спротивно на законите. И затоа, тие мора да се соочат. Јас што викам? Што ова и завршувам. Да. Се додека таа господа, тие 80 пратеници и целата таа инфраструктура, јас така ги викам, инфраструктура на ангажирани соработници на разузнавачките служби, додека не се соочат со одговорност за овие кривични дела за кои што кажувам, велепредавство, подпишување на капитулација. Цела глава во кривичниот закон. Да. Значи, додека не се соочат тие, се до тогаш ова власт ќе биде кочена, ќе биде уценувана, ќе има проблеми и ќе прават вакви обиди како сега, што имаат цел да ја дефокусираат јавноста со лажни вести. Да. А 10 секунди може? Ајде, повеќе. 10 секунди. Двојцата спомнавте зборот вистина. Само да се дообјаснам. Ако збориме за вистина, а не за ја прават
факти, аргументи и реална состојба, ги имаме пресудите од Грција на Врховен суд, на Шведски суд Врховен суд, Маđарска Врховен суд. Велат имала четврта, не сум сигурен, нешто Австрија или не знам кои не признават екстрадиција, велат политички говор, прогон, лапсус, а сите се во ЕУ. Ало? Некаде нешто Некој ќе рече просто, ало, Кацарска, кај си? Ја така би рекол. И пак, ти смешкај се колку сакаш собе, еве што е до вистината. Вистината е како сонце. Можеш да прикриваш, но не можеш да ја згаснеш. Сега еден врвен римски мислител Марко Аурелије, ама ти си го цитирал пред 2 дена во твојата колумна. Да. Морам да кажем, а на крајот ќе ти кажам зошто го правам ова. Зашто јас имаме околу 9 минути првиот дел да го дефинираме, а апропо главниот топик е јавниот обвинител. Ја ве молам, тие 9 минути да дојдеме. Едно од прашањето, дали Македонија е близко да го добие својот Фалконе? Јас секогаш го спомнам тој Фалконе, кој се борел против организираниот криминал во Италија, која е мајка на мафијата во секој случај, и вела дека секоја држава има мафија, во Македонија мафијата има своја држава. Имаме ли, господо, шанси да добиеме вистински јавен обвинител кој веднаш ќе превземе мерки по допрен глас? Председател на држава, господо, Ѓорѓе Иванов излезе и кажа, почитувани, името е продадено. Председател на држава. Просто, тоа е мојат body language, ја говор на телото, со раце гестикулирам. Председател на држава кажува дека продадено името. Тој што сакаше да биде за награда, го спомна, мојот почитуван соговорник и пријател, Сотир Костов, Любомир Јовесик, вика, па дај бе, 9 години да си седнам, да ужам како награда и тој ко најприродно кажано портрет, ликот на Федерико Фелини, која е исто така за награда добила и на генерација сме со незе, за да уживаат. Па не знам како има ова, драги мои македонци. Каде го има ова? Значи, ние имаме крајна чиста ситуација во која имаме јавни обвинители кои не одат по допрен глас за велепредавство за името, не одат за овие сите криминални ситуации, спијат по фиоки чуват. Господо, дали и сме близко да добиеме свој Фалконе, што подсетите ме човекот што ги ја повика романката, обвинителка Ковеши, која исто така у затвор, знаете дека било обвинета. И предходната беше у затвор. Кажите ми, дали сме близко до еден свој македонски Фалконе? Се создаваат услови, реформите мислам дека влегуваат во задна фаза. Некои се владина процедура, некои се собраниска процедура, некои се веќе на мислења во ЕУ и во Венецијанска комисија. Поединечно, ако набројувам, ќе скрениме од темата и мислам, овие реформи, кои очекувам да бидат длабоки и коренити, ќе создадат едни услови. Сега, само пример, закон за судски совети и така натаму ќе се менуват, ќе се издигнат стандардите за предлагање. Еве денеска пак има нешто истакнат правник за обвинител, за судија, а принципите ќе се спроведуваат доследно и правните норми за какви луѓе да дојдат на така високи места. И лично мислам со една мудра и на закон заснована и почитување на норми, принципи, правни и морални во кадрска политика, ќе се изнедри, така што велиш ти, македонскиот Фалконе и таму некаде во првите месеци од следната година дека ќе го добиеме. Очекувам до нова година да биде разрешен обвинетот Коцевски, да. И кратко време може би ќе има некој веде заменик или така нато, или они внатрешно се организирани кој да го замени. Може би не треба така брзо да брзаме преку нов да предложиме, ама дебело да размислиме. Кој од замениците ќе извршува функцијата? Така. А за новиот обвинител кој треба баги да се напоти, да работи, да се изнамачи, некои работи да ги дотера што се од зглоб изместени, како во обвинителството, така и во правниот ни систем, повеќе во кривично-правната материја, можеме троа месец-два и да се стрпиме, се со цел да избереме прав јавен обвинител. Актите го имаат исцртано, да ви кажам. Само треба да го најдеме. Тврдам дека го има,
еве ќе кажам за сега во Македонија, иако акцентот треба да биде ставено во јавното обвинителство, ама еве не сакам да го нагласам, бидејќи таму добрите, оние што работат, оние што откриват корупција и одземање на државни пари од страна на јавни обвинители се под дисциплинска мерка, се кривично гонети и пред 2 дена видовме младиот обвинител Мустафа Хайлораки си поднесе оставка. Па тоа е срамота, да ти кажам, Цобе. Енде. Значи, дека ќе го најдеме вистинскиот јавен обвинител, ќе го најдеме вистинскиот јавен обвинител. Јас често пати за неколку медиуми имам спомната дека ние имаме прекрасна адвокатска комора, значи таму имаме и tekako добар кадар во таа институт, во таа фела, во правната фела. Добро е што се отиде на јавен повик, значи на јавен повик, и добро е ова што Сотир го спомна се, само треба, значи во тие измени на Законот за јавно обвинителство, за кој што знаеме како беше донесен од претходната власт наврат на нос, значи треба да се зајакни контролниот механизам, значи тој контролен механизам кој што му припаѓаат на Советот на јавни обвинители со своите надлежности, нели, треба да внимават и на роковите во постапката, нели викаме истрагата трае 3 плюс 3 месеци, затоа што често пати ние во Страсбур сме како држава значи ни ставаат замерка на предолго траење на притворите, на недавање на еднаквост шанса на обвинителството и на обвинетите во постапката и така натака, и мислам дека не чекат макотрпна работа, но тоа е единствениот начин како да излезиме од сите овие блокади кои што се уште ги трпи сегашнава власт и после 15, односно 18 месеци владење од страна на таа силна спрега помеѓу организираните криминални групи и политичарите, зад кои што па добро се сокриени нашите ни пријатели од странските влади. Значи се добро сокриени, каде што јас често пати ја повикувам Агенцијата за контраразузнавање, затоа што они се тие кои што треба да работат внатре, овде, да си ги зајакнат активностите и да си ги превземат сите действија, како што си ги превземавме действијата и што успеавме да го одбраниме онај дел каде што рековме дека не треба да се декласифицираат последните снимени разговори, нели, каде што влегува во постапка, иако некој се уште го крие тој предмет, а рачунајте дека предметот е од 6 месец 2024 година, значи поминати се 6 месеци, а ние се уште немаме обвинение. А да потсетам, што е со снимањето на обвинителите? Точно тоа, да, статичниот. И Јовевски и Косевски него работа тоа. Косевски, така, значи тоа. Некој уценува суди и обвинители. Знаете ли кои се тие некои? СЈО и служби, вие што ги кажувате. Не само службите, па директно е таму инволвиран Оливер Спасовски. Па добро, он спаѓа во службите. Па во службите, бивши. Се уште АНБ беше кањас во состав на МВР. Значи, така да стојат многу работа стоит пред оваа власт, пред оваа ситуација. Ако сакаме да градиме една правна држава, значи ќе мора со сите овие измени на закониве кои што дел се поминати пред Венецијанската комисија, дел се вратени, нели, и си течат постапките, но мислам дека некаде заклучно со април месец дека поголемиот дел од работите ќе бидат веќе равчистени ќе бидат и во судски совет и секаде. Така да јас се надевам дека ќе почнеме да создаваме правна држава и да го подигнуваме авторитетот на судската власт со оној потекст. Мала испрака, почнавме. Почнавме. Сега треба интензитет. Сега дозволи. И со оној момент каде што и самиот премиер кажа нема проблем, изгответе, толку колку што ви следуваат буџет, толку ќе ви дадиме. Согласно устав, ако ви следуваат 1% од бруто домашниот производ, толку ќе ви дадиме, па бурум вие во тие рамки правете распоред и така натака, и зборуваме за фискална децентрализација кај делот на судската власт. Веќе точно се држиме на мојот план. Тоа е 40. Не мрдаме многу. 49 минути е овој блок. Но Ивана, вториот клип кој ни дава за право да коментираме, почитувани, а тоа ја ви кажав и вам, почитувани мои согорници, нема реакција на обвинителот. Лидер во сенка, да речем така, на Зоран Заев, повика на бунт, повика на револуција.
На насилно рушење на уставни поредок. Идеме со клипот на господинот Венко Филипче, се враќаме со еден джингл и ќе коментираме во наредните, колку имаме, околу 20 минути на таа тема и одиме после на друга тема, протести 13. Да. Одиме со Филипче. Ситуацијата е алармантна и затоа ја свикав оваа вонредна пресконференција. Работата е навистина многу сериозна. ВМРО ДПМН ја издаде Македонија. Како што знаете, повеќе денови наназад предупредуваме дека премиерот Мицкоски договорил преземање мигранти во Македонија. Сите овие изминати денови бараме да одговора. Дали е договорен план за преземање мигранти? Дали ќе им се дозволи и ќе им се даде престој? Дали ќе им се обезбеди работа? Дали потоа ќе добијат македонски пасоши? Дали планираат да ги сместат во шатори или да им градат социјални станови? И како што гледате, одговор нема. Одговорот е јасен. Мигранти во јуни во Македонија. Да превземе во своји раце судбината на Македонија. Време веќе нема. Мораме веднаш пред да биде предоцна, бидејќи борбата започнува денеска. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Да, тоа е пресконференцијата на Венко Филипче која добива, сигурен сум ја добива преку имејл и така, инструкции, добива убаво сценарио како да го артикулира. Еве, господо, јас претходно ве замолив за едно ваше толкување за тоа што јас реагирав и како новинар и како човек. Како го гледате, господин Костов, господин Ѓурчевски, тоа што повика на еден бунт, на една револуција со еден збор. Имавме шарена, сега како да наречеме револуција, он споменува овдека е српско сценарио. Јас ќе кажам и ќе завршам, тоа е повторно повампирување на длабоката држава, која на ваков начин, се сеќавате, тој истиот беше со резолуција, со декларација, што беше да збори за Бугарија, како треба да направиме. Пред изборите. Да, се сеќавате. И што е ова, морам бидејќи го немам тој клип, не сакав да го пуштам за Фршковски, кој вели, мора да се случи пржина од 2. Внимавајте, истиот човек, почитувани, не сме да се запостави. Тој е што бил у Берлин и кажал, мора да се случи пржина 1. И ќе се случи, и се случи. Значи, тој месенџер бој, вика, знаете на Kill the Messenger Boy. Јас не посакам тоа. Меѓутоа, он веќе кажал во еден простор пржина 2. Еве, 3 прашања ви дадов во една целина. Ве молам. Вака, мислам дека на Македонија површински и штетни револуции кои го изместуваат уставниот, правниот и економскиот и социјалниот систем не и требат. Тоа се сите нуспојави од шарената револуција. Ето, обоената револуција. Ако ни треба револуција, ќе ви изненадам, а може би нема да ви изненадам, на умот, срцето... Ментално да речем. Умот, срцето и духот. Ама ова не е моја реченица. Ова е реченица на Гоце Делчев. Значи, таа револуција е почната. Таа револуција почна со председателски избори, со парламентарни избори, да не замарам со голема легитимност бројки. И таа повтор пат заврши. Почна 21 локални избори и сега 25 локални избори со една голема победа пак на една победничка коалиција. Таква револуција, ама што ја изведи народот, јас признавам. И сега одма одиме контра народот, како она што беше 18-та беше референдумот кога погазија волјата на народот, 31 септември, така беше. Па тоа е сега, фрчковисти, 30 септември. Филипче, заевисти, ајде другите да не ги спомнувам, сакат повторно да влезат во тој шинел, повторно во тие чевли да влезат, што на време ги остава пред владата. Они се влезени во разузнавач. Имаш право, влезени се, браво. Па не бива така. Имам еден другар од помладите години, беше и министр, Тони Попуски, велеше, што ти ова вака не може, не бива ова вака. После се распававме нешто, а и сега позитивно го спомнувам. Тоа не бива вака. Од причина што? Ајде да го видиме идеологот на шарената револуција Фрчковски, кој повика употреба на француски клучови, кој повика рушење на паметници, шарење на паметници и институции
и кај не донесе 10 години катастрофа. И пази насилно рушење на кабинетот на председателот на државата. И палење. Палење, да. Ајде да се сетиме тој човек што велеше кога ВМРО победи 16 декември, не успеа да преземе власта, издајството на Али Ахмети и останатите, и кога требаше да почне тој прогон пред 27 април, па вака сега ќе направиме. Вика, сега, вика, треба едно гонење на ВМРО-вциве, затварање, вика, тие може и после година, 2-3, вика, ќе испаднат, правиме ние да ги затвориме, вика. Малку да ги помачиме, вика, а до тогаш да завршиме работа. А што било да завршиме работа, колеги мои драги? Да се смени името, да се направи таа пуста спогодба Нивице, да се направи договорот со бугарите, ваму отиде јаба на името, а ваму треба се да оди јавана, и народот на прва не успеа да се свести, ама на втора се свести и стави брана. Значи, такви идеолози, одамна кажав, мене ни требат, ќе видите ефектите се никакви, но мене ми е жал, зашто СДСМ уште ги слуша, зашто Филипче прифаќа такви работи, наместо да излезе од матрицата на досегашните тројца лидери, двојца е веќе скусам пред него, нешто ново да направи, да се угледа малку на победнициве, да направи млада, он гледа што прави, младата снага ја користи зад него да ја слика како. А го откачија старите тие, сите го откачија. Ва добро, ама зошто да злоупотребува младата? Умните го откачи. Да, умните го откачи. И сега видите, ги злоупотребува тие, ова втор пат го кажувам, кои треба да му се иднина во партијата и во државата, а денеска видов една многу интересна слика од пресконференција, одлево почитуваниот председател на партијата на египчани, до него Мисовски, председателот на НСДСП, до него почитуваната Билена Јовановска на десница. Само тие му останаа. А пазете, сум работел со египчаните 2002 година, со НСДСП 2006 година, повеќе или помалку успешно, со десница почнав, не довршивме од разни причини, тоа се невлијателни партии. Само да завршувам. Тоа се партии од маргините на политичката сцена. Филипче, како така председател на една бивша значајна партија, бивша голема партија. Вика државотворна партија. Тоа ја нема да го изговорам. А партија во распаѓање, видете сега од кого бара поддршка. Значи, ова е предпаѓањето во политичкиот амбис и Господ нека му е напомош. А ова викање, еве го гласот на народот, еве го подопрен глас и надлежните институции нека размислат дали ни треба вакво бцкање на народот, сега би рекол тетовски троа, вакво хушкање на народот, и да ги размислат тие околу него, ги има едно 5-6 луѓе што повторно се повампируваат да одиме, кога сега, пазите, луѓе, ние 2 години си го вракаме социјалниот капитал кој го изгубивме за 7-8 години. И сега сакат пак да него под социјален капитал не разбирам материјално, подразбирам све, атмосфера, духовно, све, значи тоа е социјален капитал. Сега сакат пак да не разнебитат, пак да не делат, а кога лидери победници велат време е да се обединеме, ни покажаа една убава слика на Конгресот 18, што значи обединување партиско, меѓу раководство, членство, стари генерации, средни, сегашни, па ги видов и идните јас генерации, и сега ни треба на македонски план во прва фаза тоа обединување не оди така лошо. Еве ти ги овие што прават раздор, еве ти ги овие што велат нема обединување, бидејќи ние не сме на власт. Еве, јас ќе се вратам во коренот. Повели. Кај идеологот на целата таа шарена револуција и оној кој што се залага за пржино 2. Него го опишуваат како човекот кој што од куферче фрлаше пари во кабинетот на председателот Киро Григоров за да се смени името. Затоа ви реков дека тој не е излезен од чизмите на разузнавачите, односно од таму каде што го внесоа разузнавачите уште раните 90. Крчката војна служба. Да, уште раните 90. Грилакис. А повеќе знаеш ти, кажувај. 90-тите години.
Тој идеолог во еден период господинот Бранко Црвенковски доста добро го елиминираше и го потргна на страна, Значи, кога го потребно на баскет играјќи. Да, не. Му се општу. Кога се виде онај протест што го направи господинот Бранко Црвенковски кога ја рушеше оградата за малку што не дојде до полициска интервенција по собрани. Мислам дека имаше беше интервенција. Не, 2004 кога ги одбија мандатите. Да. СДС кога ги одби 30 мандати од парламентарните избори. За да истиот тој господин со пржин уеден и се повампирит и ја продолжи таа агенда на антимакедонизам, односно насилно, односно противуставно уривање на уставниот поредок на Република Македонија со незино целосно негирање. Тамо и сега со неговиве действија и со действија на Филипче, не случајно реков насилно рушење на уставниот поредок, со сите овие повикување на бунтови и така натака, со повикување на било какви револуции, значи тамо треба Агенцијата за национална безбедност да си седнат колегите, да си поразмислат и да си преземат со закон. Но зборам, нема некој да речи вие од Жандаров овој голиот ќе го враќат, не. Значи согласно закон да ги преземат сите дозволени действија околу активностите на она што се викат насилно рушење на уставниот поредок на Република Македонија од политички елити, од легални политички елити. Јас и прошлиот пат нели реков дали ќе има кој да го изгаси светлото во СДСМ и сега пак истото го кажувам. Ти пуваше ти не еден. Да, затоа што ова се затоа што обичаено ги ова структура која што е сега останата околу давенициве од Титаник, значи тоа се сите више се издавени и сега они знаеш плутаат по морево, кој се држи за некоја даска, кој се држи за некое буре и така натака. Она изрека за сламка за спас. Сламка за спас. Тоа сега они го прават. И она што нас ни се случуваат со овие действија на лидерот на опозицијата, лидерот на една од политичките партии, околу ширење на лажните вести, каде што имаме на една страна, имаме демантот званичен представник на Велика Британија, амбасадорот во Република Македонија, званичен представник, кој што кажува дека нема такво нешто со делот на мигрантите. Владата цело време тоа го негират. Чите се колоната на Томич? Само секунда. Како тоа е? Да. Само секунда. Вивисекција. Не. Во колумната е испуштено најголемата фалба негова. Знаете која е најголемата фалба негова и на Заев? Ние подпишавме на македонски јазик со Фронтекс. Одејќи на тоа е лага. Тоа е лага. Не, за да докажат Уште во Југославија имаше подпишување на македонски јазик. Точно. Не. Јас сум сведок. Не, они се фалеа дека еве ние го заштитивме јазикот. Како го брендиравме јазикот. Значи тоа им е целта. 70-тите години нашиот јазик е 74-та е веќе во Обединените нации поднесено барање за кодификација. Првпат и тоа апсурд во Атина е направено. Сега дозволи, друго ми е зборот. Значи, зашто го спомнав Фронтекс? Значи, Фронтекс го спомнав во конотација на изјавата на Ангела Меркел уште од 2007 година, кога таа зборуваше дека на Западна Европа и се потребни енормна бројка на мигранти заради лошиот наталитет, заради економскиот развој. Никој тогаш пред настапот на Путин во Бундестагот 2007 година, никој не очекуваше дека ова ќе се случи што се случи во Украина. Тоа беа слабостите на сите разузнавачки служби кои што не ги проценија, кои што недобро ги проценија состојбите дека Украина ќе биде распадот на Европска Унија. И веќе се случува. На почетокот, кога отворивме денеска дебатава, спомнавме за една европска оска на релација, значи Маđarска, Словачка, Полска и Австрија, значи силно поддржана од политиките на Трамп и од елитите, не е Италија, тие 4 се без Италија. Ја му верувам, сега за сега. Јас знам да грешам. И има уште една многу силна иницијатива на господинот Трамп. И јас тогаш ќе бидам можеби првиот граѓанин на светов кој што ќе побара да господинот Трамп биде предложен за Нобелова награда, затоа што оди формирање на
азиско-пацифичка зона во која што ќе влезат, денеска ја читав таа информација, во која што ќе влезат Русија, Кина, Индија, Соединетите Американски држави и Јапонија. Најмоćните економии во светот. Тоа е, луѓе, структура на население некаде од 5 милиарди жители, вклучително и Африка, нели? Цел свет. Значи, Европа ја исфрлат. Самиот тој ја исфрла. Европа сама се исфрла. Сама се уништува. И од тука Многу пари фрли во Украина непотребно. Ова што И сега ќе банкротира. ова што нас ни се случува, од нашиве давеници. Овие се давеници удаени, веќе они плутаат по океанот. Титаник им пропадна, готово, крај. Они плутаат. Сега, ако излезит некој жив, тоа е друго 2,5, ама тешко дека ќе излезит некој жив. И сега, од оваа структура, во таа опција, вие гледате дека избега се што вредеше. Дури и младите деца, тамо се децата, синовите на инстакнати членови на ЗАЕВ, кои што има бенефит, материјален бенефит. Нивни деца се оние, сите, скоро некој дел дури ги познава. И затоа, јас не случајно зборувам за гасење на светлото тамо. Значи, се додека, јас и за еден друг медиум, тука ќе завршам, тоа го кажем, се додека членството, пошто ни согласно статут одат на непосредни избори, не рипнат и не предложат 10 кандидати да излезат на непосредни избори, затоа што Филипче све распушти, само тој не се распушти. Значи, само тој не се распушти, тој остана на чело. Имитира еден друг лидер. Така. Неуспешно. За да си дојде до тука. И се додека оној господин со пржино 2 им е еден од елитните советници, не главен, елитен. Од елитните советници се до тогаш они само ќе тонат, само ќе се распаѓаат. И истото се случи и со Шејчев. Значи, се до тој момент. Они треба да се ослободат од таа вазална структура. Тоа се платеници, белосветски платеници. Квислинци. Ги викавме пета, а еден мој пријател, новинар, долгогодишен, веќе ги крстува 6-та и 7-та колона. Така е. Значи, тоа е суштината. Може, извини. Ја малку подолго. Колега, вашиве давеници, кои многу ги опишувате, во множини јас ги прифатам таа давеничка буламента, што ви рекол мојот пријател, една сериозна работа и една несериозна духовита работа. По трет пат ќе цитирам и завршувам вечер со цитирањето. Вика, кога една цивилизација ќе престане да ја брани својата суштина, таа самата ја крои собствената пропаст. Арнолд Тојнби, пак цитиран на 8.12. оваа година од нашиот Томич, и по цивилизација сега, јас ја сваќам во случајов, иако цивилизација е поголема, Македонија. Тие тоа ни го прават и многу убаво ги детектирал и овде, така ги исецкал убаво во секцијата. Сега малку да ве насмеам. Ајде. Ама па и не е многу за смеење. Вика, за болните постои болница. За лудите постои лудница, а за будалите не постои ништо и затоа ги има насекаде. Ова не е мој израз, Љуба Молјац. Нека повелат, пошто ја име не спомнувам и ги многу сакат да тужат, нека повелат кој каде сака, нека си влезе. Нека си влезе така. По него извини, Томич. Нешто, само да ве замолам вака, со оглед дека вие сте ми најингерентни компетативни, да речам, да ми дадете анализа за овие мигрантски кампови. Ја во претходната анализа напишав дека, па видов политичарите го спомна Бардуци, некако лудница, тука као простор со КП парцела која беше, кога со две раце гласаше магазините на територијална одбрана. Па ти ми инспирираше со Бардуци, ја ова од Љуба Молјац да го кажам, не сакам да ти кажам. Тоа се магазините на територијална одбрана, да знаеш, по бардовски лозија. И не само тоа, кажете ми за ова вештачка ситуација, го слушам гласот на народот по сите медиуми и навистина, верувајте ми, не ми е sejedno. Ги слушам, уплашени се, ве молам, немојте. Томич, премиерот кажа дека не е така. Турција се закани дека на територија на Турција моментно има 4 милиони мигранти кои што
инсистираат да одат према Европа. Значи никој не сака да остане тука. Ајде да бидиме реални и најотворени. И да им се заблагодариме на турците што ни ставија брана. Они брана ставија. Ставија брана исто на барање на Европа, кога веќе Европа се почувствува загрозена од таа силна миграција. Тоа е едната работа. Втората работа, во тој дел, значи дојде и Фронтекс тука. Со цел да помогнат во заштита на нашата граница. И добивме 2015 признание. Знаеш што добивне од ними? Добивне овие бетонските огради и жицата, донација. Делумно ги има во чај. Да, делумно во чај. Но, друго што добивне од ними, посредување во нелегален транспорт се испод тепа по автопат, бркајчи и полицајци и мигранти. Луѓе, гледајте што ни се случува. Па некој ги вади табе од каде на тие мигранти толку пари да плаќаат по 500, по 600 или по 1000 евра за транспорт од Гевгелија до Лојане? Значи, и сателитски телефони, и сателитски телефони и се и така натака со... Значи, овој проблем со миграцијата е општо европски и тој господјата Меркел уште во 2007 година го најави, но ако зборувавме за хумана Европа, се работи истото како што е она 70-тите години во бивша Југославија. Се распишува конкурс, се оди во Пакистан и нас се викат ни треба 100 заварувачи. Бурум во германска амбасада, ќе си подигнат авионски карти, ќе си појдат тамо, ќе им се даде престој и така натака, ниту да одат пешки, ниту да се малтретираат, организирано. Било што организирано. Зошто? Затоа што Европа е гладна за работна рака. Да не се лажиме. Но ние сите во основа сме хуманитарци, а зашто рекол некој да речите неговој Џандаров барат Голи оток. За некој Голи оток е награда, јас да ви кажам. За некои наши структури овде и Голи оток би бил награда, ама добро отом потом, тоа во некоја друга прилика. Само една запирка. Кој ги измарка нашите високо квалификувани мајстори? Да ги спомнеме, господи, што да само и дуи. Така? Ни замина. И дали имаме право да бараме работна снага кој ќе дојде? Ама градежен работник денеска испод 50 евра не можете да најдите, бе, луѓе. Па дури па не прифаќаат они, викаат ало, ќе ме пријавиш на минималец или до 40.000. Го начека, а другото ќе ми го плаќате во кеш. Па градежниците мачат како да обезбедат кеш. Па се прашуваме кој купуваат станови во Македонија, кој е најдобар купец? Најдобри купци се оние кои што сторуваат кривични дела. Трговија со дрога, значи кои што имаат кеш. Па оние создадоа градежната мафија. Градежната мафија. Значи, дефинитивно. Многу теми отворивме, многу теми. Но во контекст на таа мигрантска октроирана една фобија, со јас навистина со на индигнација го отфрлам. Не за тоа реков, почитувани мои, сакам крупно. Значи, имајте разбирање, верувајте ми. Еве како што гледате, ја не сум функционер. И после толку мои заложби и ред други работи. Да, ги избркавме нашите македонци во светот. Еве денеска тагувам за нив, бидејќи еве го поздравам, минатата емисија не го поздрив председателот на македонците во Канада, почитуваниот Ристо Дурловски, чичко на Игор Дурловски. Луѓе, дали знаете дека таму има две различни ситуации? Има ситуации во кои сака да се смени името. Прифатија јазикот. Еве, јавно ви кажам, во Канада имаме таква структура. МП. Да, дефинитивно. Имаме такви антиподи, да речем, во секој случај, контрапункти во Америка. Но го немаш во Австралија. Во Австралија, не бидејќи не гледате во Австралија, не гледате во Америка вечерва, не гледате во Канада, не гледате цела Европа, затоа сум радосен со овие двајца силни аналитичари, ја слушате вистината, не слушате фингиранка или некој, да речам, фейк ньюс или лажни вести. Ја слушате вистината за Македонија. Конечно, затоа кажа дека премиерот на Македонија оди под цврст пат. Почитувани, денеска објавив најсилната колумна што јас како новинар за надворешна политика јавно кажав, не случајно процуриле, ама тоа се објавија. Америка прави стратегија, таа прави на 10 години. Но ова што почитуван Џучевски кажа и мојот драг пријател и соговорник Сотир Костов, американците цврсто идат да ја земат таа вишеградска група или заедно со ова, да има цврстин, еве, со азискиот дел, значи свесно работи Доналд Трамп. И ние не смееме да противречиме на политиката на Мицковски која прави.
И затоа вакви шпекулации, верувајте ми, со добра намера. Не можам да ве слушам какви изјави давате. Ево е мој поширок коментар. Нема страв, почитувани, верувајте ми, никакви мигранти, никакви предавства. Почитувани, продолжете. Оти мораш ова да го кажам, ке дозволи. Ај третата тема да ја фаќаме, немаме време. Третата, имаме 15 дена, 15 минути. Во мај месец, истото СДСМ, истиот Филипче, истата му екипа, рекоа, за кратко време имаме наплив на мигранти и кампови и шатори. Ајде да броиме, јуни, јули, август, септември, октомври, ноември. Декември, ајде, не е цел декември. 6 месеца, навлеговме во седмиот, немаме го тоа. Вака ќе речем, да им давам време. Во следните 7 месеца, да видиме што ќе се случи, ја тврдам дека нема да се случи, ја му верувам на премиерот, од повеќе причини му верувам, до сега нема излагано, и велам, ајде си закажуваме пак со Филипче, бидејќи тие не се менуваат, тие строго праволинijski терат, некаде напролет, крајот на напролет, ајде нека биде и јуни, да видиме дали ќе имаме мигранти, бидејќи тоа е периодот кога можеби ќе падне политичката кариера на Мицкоски. Тој рече, ако еден мигрант дојде со шатор, со логор, со она камп, јас си заминувам. Па видите, тука ја мислам, тоа е рацио, тоа е здрав разум, тоа е жртвување, саможртвување, за да се докаже дека тоа нема да се случи, да се смири народот. А сега втората страна сакам да ја кажам. Ова работа мораме да се соочеме. Мигрантите се феноменот кој не треба да бегаме, да размислуваме како се справиме како 15-та година кадрите како него и слични што убаво ја истераа работава со поддршка на политиката, на председателот и така натаму и на тогашната власт. Да не заборавиме, овој ланец тргна, крив е мојот љубимец Трамп. Тој тоа го направи со Мексико, зидови правеше она. Тој тоа го направи, се закани дека ќе протерува низ. Овие од ЕУ одма слепо прифаќаат и Велика Британија примаше, ги проверила, не може сите да ги абсорбира и сега ќе ги враќа. Луѓе како одеа во таа трансверзала кон север, треба да се вратат кон југ. Ја спомнавте Турција. Ние природно сме на тој пат. Јас признавам организирано прифаќање, носење од север, носење на југ, значи од Србија, кон Грција, браво, коридорот, дали е тоа 24 часа, дали е тоа 48 часа, хуменост да покажеме колку можеме, да сме сиромашни и во своите земји или како ќе оцени светската политика. А вака клаустрофобија море да кажуваме работи дека тоа се најцрните луѓе. Хаос дефинират хаос. Види, ова е сење на најнегативните чувства кон најранливите категории, ги слушате, бегалци, мигранти. Ова не важи за терористите, ова не важи што тие прават бели. Дозволете, отиваме само 13 минути за третата тема. Идниот светски развој е Азија и Африка. До 2030 година Африка ќе надмени 1 милиарда жители. Луѓе, тоа се пазари со огромен. Вие гледате како они се ослободуваат од Франција. Вие погледнете што се случува во Алжир. Алжир поведе постапка против колониализмот. Си го бараат назад своето. Си го бараат назад своето против Европа. Русија тоа го менаџира. Ајде да ти кажам мур да ти удрам дека си во право. Ова пред 7 години го зборев 8, на 3 телевизии ми е затворено влезот, не жалам. Ми го зимаат микрофонот кога Азија, Евроазија, ја кажувам, БРИКС и Африка. Не, јас се кажам само во контекст. И ти си многу во право, колега. На тоа, само во контекст на тоа. Алтернатива. Мораме да имаме. Па французите со не бегаме од ЕУ. Европа самата се уништи. Не. Ние сме ЕУ. Самата се уништи. Самата и ќе се уништи до крај. Се доведе во безперспективност. Наместо да се занимават со новите технологии кои што енормно брзо се развиваат. Вие погледнете Кина после Тесла станува втора светска сила во производство на возила. Денеска Нова Македонија, Кина и Германија најголема размена економска, а нам ни велат не со кинезите. Ама сега дозволи. Кај ова бе лицемерие? Истата Кина. Има крај на ова лицемерие. Истата Кина, истата Европа, што ти пишуете? Бе, Кина се занесува дека, тоа хрватските медиуми го пишуваат, се занесува дека ќе гради пловен објект, пловно, нели, Вардар Морава. Све ќе прави.
Абе, луѓе, тие веќе ќе прават прави. затоа што тие се присутни на европските пазари. Да не се лажеме. Вардарска долина. И сега вие не можете... Солун, Солун, горе, северот. Ама они ја купија Грција. Англичаните зошто тука дојдоа? Затоа што ја изгубија Грција. Они се свесни, ама Грција не е свесна како тешко ќе помине со англичаните. Па Пиреја Затоа што цела тие- е тоа Затоа што тие ова, ја создадоа кинеска. Грција. Но тоа влегуваме во други Ајде, теми. имаме само 11 11 со торбата на Дројзен германецот. Ама нема Грци, нема Грци. Да Тие не се само- доеденци, Етиопија. 10 Значи, минути. Имаме 11 ајде, минути за човек, третата. ти си да. шеф, ти водиш. 11 минути имаме за третиот блок, протестот на 13 декември. Почитувани, да бидам искрен, единствен новинар кој се сретна со Карл Де Понте 2001, нервозен од случувањето на Вејце, и јас ја провоцирав, еден челендж, предизвик испрати, викам, вие мора да идете у затвор. И она вели, кој си бре ти да ми закануваш 2001? И тоа воопште му правев интервју на амбасадорот. И викам, господин амбасадор, дали ги видовте масакрите од Вејце? Вика, не. Викам, вие сте цијаш. Како ви разбориш, вика, тој шефот на кабинетот? И ја го кажав. Значи, не мислите за идејата, за суштината на Македонија. И го слушам муабетот, а веќе телефонот е отворен, и Карл Де Понте вика, дојди во Хаг. И ја отида од 2001. И моето прашање беше, Господјо Карл Де Понте, вие навистина ќе одите у Шевенинген и вака ме гледа. Дали си свесен што ме напаѓаш? Таа Флорес Хартман ми вика, Слободан, ќе го прекинам интервјуто, таа шеф на кабинет. Да, викам, почитувана бидејќи ниеден муслиман не е обвинет. Само православни луѓе, еве и католици што беа. И се случи тоа што се случи, лани преклоносно кога Доналд Трамп го покани Али Ахмети на еден, не Доналд Трамп, туку Хашкиот трибунал во Приштина, а бегалецот Артан Груби го возеше, беше бодигард, и тоа беше почеток на крајот на Али Ахмети и на таа булбента, што любам да го кажам, ти да му припаѓаат. Па почитувани мене, Грахам Блуит ми кажа, Слободан, тешко ми е, што ќе бидете осудени, тоа беше Љубе Бошковски и Јохан Тарчуловски. Од друга ситуација, беа амнестирани, 2 минути им зијам на моите соговорници, ни ќе финишира по 5. И конечно видовме дека тие луѓе, и ќе завршам со госпоѓата Дуња Мијатовиќ, која испрати писмо, дека мора сите влади на Балканот, вклучувајќи Македонија, бидејќи Никола Груевски направи катастрофална грешка, што ги амнестирал 4 хашки случаи. Моја забелешка, Груевски. Навистина, моја забелешка. Сега Европа бара да се редефинира, односно да се, исправите ме само терминот, да се проведи, да се испита повторно хашките случаи. Господо, повелете. Утре протест што организира ДУИ, за да го крене својот рейтинг. Господинот Изет Меджити добро гази, го оценуваат ако не излезеш, тогаш си против предавника на албанците, но добро газиш Меджити и држи коалицијата да не изгубиш се што си добил. Повелете. Цове, Хак си ги собира блудните деца, ги собира воените злосторници и така мора да биде, штета е што многу чекавме. Сме зборели сите тројца за хашките случаи и јас секој пат поправам, ама не оддавна, него пред едно 3-4 години кога разбрав дека постои и 5 случај, Джиков ми го кажа тоа, ката тоа мора да се разјасни, да се разбере. Значи, толку за хашките случаи. Сега, тука спаѓа и Али Ахмети, зверствата на раководството на она, катат мора да се појдат во Хак. Затоа тој човек напушта изборна кампања, оди во Тирана, претходно во Приштина, и сега сака да го затвора триаголникот во Скопје. Нека им биде. 4 очи веќе се сите македонци отворивме, тука не мислам само македонци, тука срби, бошњаци, се, срби, власи, кои се сакат и албанци меѓу другото, се честни албанци што се сакат се Македонија и почитуваат, и полицијата го кажа својата, владата го кажа своето. Нека ми прости, тука Меджити не е битен да ти кажам цове. Ако направат според законот протест во рамките на нормалното, природното, нека им биде. Излегували од рамките, нашите органи има да действуваат и не смееме да дозволиме
99-та, 2001 и така натаму, не сакам да се Провокации навраќам на тоа. Од мене најостра осуда на ова што ни го прави Али Ахмети, тоа се последни трзаи негови, бидејќи тој веќе не ќе паѓа, тој е паднат во провалијата партиска и политичка, партијата никако да ја тргне и пораз ненормален доживеа од едно што велија они неорганизирано и вакво онакво вреди, па ги победи. И едноставно ние само треба да се држиме до уставот, до законите и да покажеме, колегата вели за некој е добар и голиот ќе речам цврста рака кога се во интерес на националните и државните интереси. Заврши. Повелете за кризниот штаб и се. Вака, значи, јас малку од еден друг аспект ќе го Добро. искоментирам сето ова. Значи, ова би била најголемата грешка што може да ја направат албанците кои што живеат во Република Македонија со овој протест. Зошто? Затоа што генералната светска политика, Така. особено западните држави и Соединетите Американски држави, Така. по однос на распадот на Југославија мора да докаже дека тие не се вмешани, него дека сите граѓани на поранешна Југославија се на одреден начин виновни. Но јас секогаш прво тргнувам нели од коренот, викаме. Кој ја создаде УЧК, кој ја финансираше, Така. кој ја обучуваше Така. и кој Имено книжуле мало има. така, има, значи се таму си има. И ако создавателот, значи сега доаѓаме до создавателот, одлучил дека дел од вината за тие состојби од 90-тите години на Балканов треба да припадне и на албанците, тој ќе припадне. Не Хаг, не некој кој сакат нека ги штитит, значи тие се нумерирани, определени, означени и точно се знаат кој, кога и зашто ќе одговарат во Хаг. Значи да не се лажеме. Од сите основачи на УЧК, меѓу кои што е и господинот Али Ахмети. И они тоа многу убаво го знаат, господинот Али Ахмети, овој податок го има добиено званично уште во 2021 година, односно после она 2016, односно јануар месец 2017, кога мораше под притисок да прифати коалиција со СДС, а не да... Два пати го сослушува. Два пати, така. Значи, он тоа многу убаво го знае. По однос на овие хашки случаеви кои што се во Република Македонија, тоа е грешката на Република Македонија што си ја направи. Еден новинар, мој драг пријател, млад, направи еден шеговит исказ, меѓу кој што кажа, види, викат, ние македонците сме единствените кои што во Европа, кои што запалиле америчка амбасада, ама јадевне шамари, јадевне ненормално, значи. До промена на името, значи до тука. Јадиме шамари. Ова што сега Али Ахмети ќе го направи е исто најголемата грешка, затоа реков, најголемата грешка што може да ја направат албанците, а уште полошо ќе биде доколку за време на одржување на тој протест се случат прекршоци или сторување на кривични дела, а не дај Боже до палење на знамиња да дојде. Или да се веат голема Албанија. Не дај Боже. Зошто ова го викам? Затоа што таму организаторот, согласно Законот за прекршоци за јавен ред и мир и Законот за јавни собири, е должен да си го обезбеди јавниот собир. Тој е предупреден од МВР во писмена форма дека доколку дојде до сторување на кривични дела или прекршоци, дека ќе има силна полициска интервенција која што е аминувана. Значи тоа треба да го знаат дека е аминувана и тоа не е аминувана само од владата на Република Македонија која што викат од нашите стратешки партнери. Значи од сите аминувана и да знаат дека ќе се држи до закон и законитост. Затоа ум во глава на сите кои што ум во глава на сите кои што ќе излезат на тој протест да не си се доведат во ситуација да направат нешто на сопствена штета. Затоа што се што ќе направиш на сопствена штета. Јас имам голем број на пријатели и познаници во делот на албанците. Предолго сум работел во такви средини, во тие средини и затоа реков ум во глава, протест, мирен, мислите. И ја и моите деца имаме побратими. Да, одржете, но со пазете, внимавајте. Не дај Боже,
да дојде до палење на знамења на Република Македонија, на Европска Унија, на Соединетите Американски држави, да не се лажеме. Не, таа иконографија ја чуват. Господо, така. влегувме веќе у финале, почитувани гледачи, вечера видовме дека правдата не молчи повеќе. Видовме дека лагата има краток рок и дека државата е подготвена да ја заштити безбедност. Дури го поддржува протестот за ОВК. Изет Меджити даде поддршка, но не каже дали ќе оди. Премиерот јасно кажа и рече, владата не поддржува. Но затоа кризен штаб ја презеде контролата. Ова е држава која не дозволува провокации, ова е држава што се исправува. Со еден збор, ви благодарам многу што бевте со нас. Овие 90 минути имавте 3 во 1, најсилни теми и најсилен топик, се не речам, лајт мотив што беше автентичен и ретка ваква анализа дојавте. Да сте ми живи здрави. Пиститицове здрав. Да сте ми живи здрави вие. Здрав и жив и ти. Еве вечерва, значи ја гледавме оваа емисија. Благодарам почитувани во во светот што не гледавте. Утре во 22:15 е репризата, а веднаш после емитувањето на оваа емисија кај 22:30, а не гледате и на vtv.mk Stream Live цело време. Значи ни светот. Од исток, запад, север, југ. Господе, благослови Македонија. Пријатна вечер. На демократијата. Ви благодариме што бевте дел од гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре во исто време на Вистинска телевизија.